Иако во Македонија се уште нема официјално потврдено случај со сојот на Омикрон, не значи дека не е присутен. Граѓани со симптоми на настинки и грип има се почесто во ординациите, кои личат на новиот сој. Доктор Илчо Ивковски од Тетово вели дека во Полошкиот регион има многу граѓани со нетипична слика на ковид. Туку состојба која наликува на настинка, дел се тестираат, а дел не од ковид. Токму поради ова треба кај тестирањата да има повеќе секвенционирања со цел да се најде омикронот. Но секако, доколку омикрон се секвенционира во земјава и тој навистина е со помала шанса да развиете тешка форма на болест COVID-19 и да нема скоро случај, се уште не е пријавен смртен случај на омикрон во светот. А доколку тоа е навистина така, тогаш ние би требало да се отвориме за бустер доза од самиот омикрон, без да се вакцинира народот, да добиеме една широка вакцинација, како со секоја настинка која што се случува сезонска во светот. Но за да се направи било каков план во иднина, мора лабораториите да секвенционираат и да истражуваат. Во светски рамки се најавува дека во наредните две недели ќе се знае кој е омикрон. За тоа нешто би требало Ману да подземе некоја лидерска позиција и да ги повика сите оние 12 или 16 генетски лаборатории во земјава, да ги организира во една мрежа каде што многу повеќе ќе секвенционираат и многу повеќе ќе добиеме информации од теренот. Не е исто со кого се борите на терен. Доколку ние имаме се уште бета варијантата, тоа ќе биде лошо за вакцинацијата и за прележаноста. Но доколку ние имаме нова некоја варијанта како омикрон која што ја кажуваат дека е полесна, тогаш тоа би требало да биде поволно за земјата и да се отвориме кон заразување. Од Британија вела дека побрзо преносливиот нов сој се шири екстремно брзо и се уште се испитува неговата опасност. Израелските научници објавија дека откриле дека тројната вакцина против коронавирус со Файзер обезбедува значителна заштита од новата варијанта. Добрата вест според нив е што со третата доза за 100% се зголемува способност за неутрализирање. Таа е пониска од способноста да се неутрализира Делта варијантата или за околу 4 пати помала.